Любители на спортот, добро вечер. Повторно е емисијата Арена и повторно ќе зборуваме за сериозни теми. Повторно ќе зборуваме за фудбалот. Се наближува светско првенство, сите првенства веќе во Европа и во светот привршуваат во мај месец. Значи, се треба да се заврши. Се привршуваат и натпреварите од Лигата на шампиони, Лигата на Европа, значи се е веќе посветено на светското првенство. Кај нас кој побечува се доцни, според најавите првенството треба да заврши 23 мај. Дали ќе заврши или не, не знам, да се надеваме дека се ќе биде во рамките на она што е испланирано од Фудбалската федерација на Македонија и дека на раат што се вели и вие и ние ќе може да го следиме светското првенство, со тоа што веднаш да најавам дека телевизија Сонце за време на светското првенство подготвува и специјална емисија која што ќе оди секој ден за време на светското првенство. Да не должам јас многу, ќе разговараме со мојот вечерашен гостин. Обично, сите ние како водители и уредници на некои емисии се радуваме кога ќе ни се поклопат на некој начин коцки, во смисла на тоа кога вие знаете нешто не следат од почеток, па и не мора баш од почеток, поминаа преку 250 емисии. Значи, секојаш велам дека секој оној кој што има што да каже и кој што сака да придонесе за расчистување на состојбите во македонскиот фудбал, за подобрување на македонскиот фудбал без разлика дали бил во федерација, бил судија, бил фудбалер, бил обичен навивач или било како, значи може слободно да се јави и да учествува во емисијата. А уште подобро е кога ќе се скомбинираат работите, па оно што јас го викам како гостин, истовремено се најдовме на пола, па сака и тој да дојде и така се искомбинира некако работа. Значи, мој вечерашен гостин е Звонко Христовски, долгогодишен судија, особено во млади категории во Фудбалската федерација на Македонија. Пронешен судија, контролор, едно време беше и, ако не се лажем, и секретар на младинските лиги во Фудбалската федерација на Македонија, така што е добро упатен во целата оваа ситуација и ќе можеме комотно да поразговараме за она што вас ја интересира, доколку вие сакате пак нешто да кажете или да прашате, повелете телефонот ќе ви бидат отворен. Звонко, добро вечер, добре дојде во емисијата Арена. Мислам дека дали испуштив нешто, беше судија, беше контролор и... Не, само испуштивте нешто, да ме поправам. Секретар на Трета лига Север, добро, у судијскиот комитет и прв комесар на младите, формирани на младите, на лигата на Петлиња, пионери, кадети, главен комесар, бев и јас се формирав таа лига, подпомогнат од Бојан Марковски, кој моментално работи во Фудбалска федерација. Така, работиш и ти во Фудбалска федерација под... Не беше примен под договор на дело? Под договор на дело. Меѓутоа, кога... Сега веќе не си. Да, не што сум. Што се случи? Пред више 5 години не сум, затоа што не сум истомисленик на председателот на Фудбалска федерација Илчо Георгиевски и неговите палтрони, послушници, како Емил Божиновски, Дуле Стојановски, Драган Стојановски од Куманово и плејада други таму што се од судискиот комитет, како што треба да играш под нивните ноти, да биде, да бидеш полтрон и јас со тоа не се согласив. Тргнам некако остро, тргнам со разговорот, кажи ми, за да кажеш дека некој е послушник полтрон, треба да имаш и докази. Да. И, според делегирањето или можеш да потврдиш со наслучување некој на терен врз основа на што го јас како комесар на младите лиги, јас бев во времето на пред тој претседател Хари бев комесар и така се наследи, тога се формираше лигата на Петлиња. Ови кажам пред 5 години. Так. И лигата на Петлиња како комесар делегирав суди, суди и стваравне суди, многу суди млади вамо таму и дојде до некој неспоразум, не играв по нивните, но они вика едно, јас друго. Имаше што на пример, можеш како пример нешто да ни кажеш што бара од тебе? Бара од мене, они како што ќе ми кажат, така. Јас кој судија да биде? Кој судија на кој натправа што, како и пошто не може, не е најдовне заеднички јазик. Се разделе, тоа не се разделе, туку ме избрка, како да ви кажам, пошто договорот на дело ми се куваш и така.
Така, после на твоје место е запослен друг некој? Не, после тоа лигата се комесарот Дуле ја презема лигата, делегираа, па после се пренасочи у Обшинскиот фудбалски сојуз Газибаба и сега не знам, не сум у контакт со како. Во тоа моје време да кажам дека во тоа многу 100 судии се од семинари одржани со подпомогнати од Ацо Мировски и Ѓоко Стојановски, многу семинари премне за млади суди. Многу млади суди, околу 100 суди, млади судија по тие лиги. Сме иделе, сме ги прателе све, ама сега гледам, не сега, у задње време, некој надпревари гледам по тие млади категории, тоа е срамота. Срамота е тоа што се прави. Зонко, како ќе искоментираш, шајде ќе се врати на после на тие млади лиги и младински лиги? Еве гледам дека многу и прволигашки и второлигашки суди се жалат, ова клубови се жалат на судењето. Дали се судиите слаби или можда делегирано е? Делегира, мислам дека моје мислење. Сега јас поише пати бев и секретар на Локомотива, не знам дали се сеќавате кога у времето по кој ни мате Владо Матевски. И сега клубот Локомотива беше стајана, како да кажам, на маргините на дното. И синовите некои го држат. И гледав 2-3 надпревари, кажа, мене ми е срам да гледам. Тоа беше тендициозно. А поготово, пред 3 дена, имаше на YouTube, може слободно сите да видат, и гледачите и сите, надпревар Лабуништа Влазрими, судија Тефику од Куманово, со име и со презиме. Скандалозно сум се срамел, го гледав, сум се срамел што сум бил судија и контролор. Септен со тенденција, нека видат гледачите, ако ги интересира, ова не е лага, стоам за сите овие мои зборови, стојам цврсто и нека видат што е тенденциозно судење. Тоа не мог, дали е некоја режија или не знам, ама сигурно е некоја режија да головите, двата гола на Влазрими од чисти офсид позиција, поготово вториот гол беше од фаул драстичен на одбранбен играч. Ама тука пак остануваат неми главните. Добро, кога ги... Ти истовремено си... Ајде, вака, преди да ги почнеме по-сериозно, малко да се занимаваме со судењето и со овие надпревари кои што ги спомнуваш, ти беше исто така казнат. Од Фудбалската федерација или од кого? Ајде, заради некој пишување на... Да, бев казнен поточно од председателот Тилчо Георгиевски, затоа што сум пишувал на Фейсбук, дека е, да не кажам глупости, по Фейсбук, по социјалните мрежи, дека и бев казнен. По-добро да утепав човек, ке бев казнен помалку него 5 години, што ме казни и што немам никакво и тоа, и да некој да ме предложи некој обшински суд, кај што прибаѓам, он со намера им вика, ако го предложите него, вас ке ве нема. Тоа со зборови и пред... Лично стоам за овие зборови и на секого што го апострофирам, со име и со презиме, можам лично да му кажам. Ја и лично сум им кажал, у очи. Значи, у очи се прави муаве, не се прави вакво. Так, кажи ми, кај можеш ли да направиш споредба како беше порано, ти си долго време, јас паметам дека си уште одамна си во федерација. 95-та година сум у федерација. Така, од 95-та до сега поминаа неколку председатели се сменија фудбалски влади. Можеш ли да направиш некоја споредба? До сега, откако сум јас федерација, како Харалампе и Хаджирисевски, подобар председател ни имала федерацијата, ни ке има. Еве, ке ви кажам одма зашто. Затоа што моменталните листи на контролори од прва и втора лига се толку нееминентни луѓе, седат дома, како Ѓоко Цветковски, Ѓоко Стојановски, Гоце Попев, Крстевски Љубомир од Битола, Бунгуров. А посебно за Бунгуров можам да кажам дека е еден од подобрите, јас од него многу имам научено контролорски извештај. Ние сме полагале за контролори, ние сме полагале со лиценца, ние сме ги плаќале тие семинари што били у Охрид. Значи, јас имав еден конфликт со некој од тие од фудбалската. Од овие новиве, како Емил Божиновски, затоа што јас јавно кажувам дека од Бунгуров може многу луѓе да научат многу. А него ми го нема затоа што не бил
u dobri odnosi so Emil Božinovski. To je sramota. Znači, biv međunaroden sudija. Analistite se ne zanonja nekoj anonimusi kako Bojaninov Zoran, što ide sekoja nedela po tri puti. Еден Госевски, што никад, никој пат кога судел прва лига, не истрчал човек. Тоа е срамота да идат некој 9 пути, а некој да го нема. Еден Джоко Цветковски, што го нема нигрега, а треба заводно не иде, затоа што не се поздравил со председателот на Стручен совет, Мијалче Михайлов, од село Лозово. Добро, тоа е нивна работа која каде сака нека. Ме интересира една друга работа. Спомена некои суди, точно ли е дека, а еве јас, значи, имав прилика пред неколку години да поканам еден судија овде да ми биде гостин. Меѓутоа тоа беше на едва е на мускули, на што вели народот на Жими Мајка. Морав да прашувам, да вртам, па да се правдам зошто и како ќе дојде судијата, заради тоа што наводно судијите имаат подпишено во договорите дека не смеат да учествуваат во емисии. Точно да, ми? И така имам ја слушнато. Јас да ви кажам, 5 години пред тоа исто беше, не смее. Иначе, не знам кој судија бил, не ме не интересира по име. Значи, тој ако бил тука, ако немал дозвол од некој тамо, тој немало ни да суди после тоа. Почто тако има ембарго после. Нема. Јас можам да ви кажам, значи на 5 февруар се игра надпревар. Тоа е исто таму и на од председателот на ФОФАМА дадено пратени суди, а он се прави дека нема за 5 февруар надпревар пријателски на припреми у Умаг, у Хрватска. Домжале со Земун 3-1 завршува надпреварот, суди Симе Стефков неактивен, не постои. Не е на ни една листа. Па како суди? Па суди викнате. А од кого не знаат. Све се прават. Добро. И суди уште еден судија, Тоше Ицев, кој е на помошна листа во втора лига, сега го нема, и контролор. Е да ги прашам гледачите, дали може контролор да суди надпревар? Илија Недевски. И тој и контролор ништо нема никакви влијанија. Никакви мерки нема за него. Значи, тој прави преседан. Што се случи тоа? Само над преварот... Тоа е пријателска утакмица, така? Да, пријателски надпревар 5 февруар 2018 година, Домжале Земун 3-1. Судат македонци на покана на... Наводно сега, на покана на претседателот на УЕФА. Чофер. Да. И тој се прави дека ништо не знае. Значи, чофер сигурно знае овој од ФФМ-а. Председател, кој ги делегирал тие суди? Мора да има писмо, и вие најубо знаете, мора да има писмо од тоа федерација, од тој клуб таму, од Словенска федерација, до ФОФАМА. До ФОФАМА, за да даде дозвола ФОФАМА. А втора работа, не може да биде двајца суди активни и еден кон контролор. А на тој кон контролор ништо да не му фали, и да иде по 5-6 на превари. А и сега оди? Оди. Нема никаква покана, зашто ја знам, тоа беше пред неколку години. Наша судиска тројка од тука судеше на Косово. Да, ама тоа е друго. Не, сакам да кажам, па искочи афера дека немало дозвола од Фудбалската федерација, дека на своја рака отишла и така натаму. Значи, од тука, ова ми дава за право да помислам дека и за тоа пријателски надправ треба да има дозвола од Фудбалската федерација. Така е. Значи, секој надправ ме меѓународен мора да биде пријавен у федерација. И федерација, тоа е не секој меѓународен, секој надпревар, пријателски. Јас сум работел во федерација, ја знам приликите може се повеќе, поготово за судиска. Значи, секој пријателски надпревар и меѓу екипи из Скопје игра со, пример, со Локомотива. Така, мора да биде клубот домаќин, Скопје. Мора, пример, или Локомотива... Да пријави полиција, да пријави... Да пријави, да пријави, пошто може да се деси инцидент. Така. Кој ќе одговара за тој инцидент? Кој? Тоа е. И надпреварот се заврши, 3-1 ништо, 3-1 цело се врати, а после 5 дена искача на јутуб утакмицата и наводно Муафет вика, па кој знае, вика, дека сме биле. Нешто начув, дали е точно дека за таа утакмица нешто и му се замре на Чоферин, дека да, ја така слушав, ама не знам дали е за тоа.
Тук он кога беше гостен тука, моја вети се шира сеја, не можам тоа да тврдам се, тоа е виче... Не тврдиме нека, не спекулации. Значи спекулации зборат и дека се праве и председател на ФПМ, викал, ја немам поема, не сум упатен овај работи. А не може да не бил упатен која биле со дијете ги има на телевизија. Ги има на Јутуб, надпреварна, ви кажувам датум, 5 февруар 2018. Домжелјо, ова не се камуфлажи, сега да правиме му овете вага е рекла, казала, збори глупост. Добро, значи судел е наши суди, бил наш контролор? Не, судел контролор. Немало а судел контролор? Недевскилија судел. Так. Помошник судија. Без амблеми на Фудбалска федерација, судел е надпревар. А, така. Едниот судија е казнет, едниот не е на листа Стефков, едниот е казнет, Тошефицот Гаварасси, едниот не е на листа, уште од лани, а овој нема ништо. Ништо не било. Не може така. Так, добро, уште на низата пропусти на Фудбалската федерација, овдека, имаме ли гледачна линија? Поверете во програма сте. Режија? Знам кој е онаго, не знае добро кој сум, него ова ситуација што се прави, се што го искажува он за целата ситуација во фудбалот, додека не дојде да се искорени од корен. Добро. Да се носи ако треба и фудбалери, цел тим ќе го избркам ако треба. Ќе донесам деца нека губам, нека правам, али да се почне од нула, од воспитање, од понашање на фудбалери, од стручни лица. Што ми е друго? Вие во своја емисијата, најдобро да поканите стручни лица да дојдат. Не тренери, некои што земале лиценци, што ги земале за пар или како, не знам. Многу е битно познавањето. Тој како лиценца ќе тренира 20 души денеска. Сите ти со тренинг што ќе го тренира тој тренер, нема да одговара за сите фудбалери. А тој нема таква стручност да знае што треба, како треба на тој играч да му се да се тренира. Колку е, дали имаме стручни лица да се испита колку е спремен тој фудбалер да издржи 40 минути да кажеме. И тие комисии ги прават стручњаци наводно суди од Фудбалска федерација на Македонија. Тие комисии кои што ги испитуваат судиите и кои што ги ова а, видете, јас нешто треба и јас по моја ми се чини никогаш не сум играл фудбал, али сум многу страсен спортиста. Така. Вие треба да поканите стручни лица. Зашто не го поканите еден добре димовски професор? Добре димовски онако. Професори што завршиле да дојдат, не еден добре. 5 души, 6 души во емисија да се направи анализа добра. Е тоа ќе биде набрзо, значи. Општо за спортот, не збориме само за фудбал. Значи, следната сезона веќе ќе имаме дебатни емисии. Ова ќе заврши така како што ќе заврши. Повеќе гости да се викат. Инаку да ви кажам, значи добре Димовски беше два пати. А стручни лица, не тренер, бе. Перо, значи стручни лица, не бе тренер, бе. Бобан Бабунски игра фудбалер. Не треба да значи дека тој е голем стручњак, дека ќе го припреми како Перо ќе биде добар фудбалер. Нема врска. Така е, се согласувам. Значи треба да имаме стручно лице кое е оспособено за тако да каже мислење дека Перо е спремен за 20 минути да истрча. Значи, со Перо ќе се работи тоа. Тој ќе го каже стручно лице, професор, доктор ли ќе биде. Кај ме ние бе доктори во клубовите бе? Како што имаат во други клубови. Еден Варски има условите, другото е штама, нема ништо. Ние бараме, прво земете го првенството во Македонија кое е. Па бараме ние да бидеме еден вардар имал услови, другите немаат вода да пијат, може струја и нема да се бања таму да се тушират. Се согласувам, меѓу тоа мора некаде да се почне. Ако не следите, од корен брат, од корен. А ако не следите цело време, да се осети тоа све да се исфрли да доаѓаат нови дечки, ма што разбираат, што го разбира спортот бе. Има за жал меѓу тоа знаете каква е ситуацијата. Овој бил тренер, овој бил фудбалер, е ќе водам со економски факултет тренира дете од 5 години. Што разбираш ти бе од спортот бе? Тоа дете треба да ти да си психолог, треба си доктор бе, ти треба си се да разбираш. Така е, значи. Па тие се помислете луѓе. Инаку ако не следите, биле овде гости и од медицина и од единот федерација почна да не доаѓаат заради тоа што едноставно сметаат дека јас не ги сакам, не нема врска, јас борам за добар фудбал и за подобар фудбал. Значи, и тоа. Дали се води таму евиденција, на пример, да ќе води фудбалерот
колку е спремен, што истрчал, колку истрчал, спремен, не спремен, тоа треба стручно лице, доктор да го каже дали е спремен или не е спремен. Треба тренизи, ама не може некој бабовски тренирал и тој сака спроведе тренизи. Нема шанса, бе. Нема шанса. Е, порано, јас ги гледав како се тренира, судиите тренира повеќе од фудбалерите, да ви кажам. Не. Порано, да. Зборувам за порано. Зонко, многу го поздравувам, Зонко. Ќе го видам, не дека ќе го најдам, ќе му кажам све јас, ај. Ајде, поздрав. Благодарам. Благодарам што шевете, пријатно. Еве сега еде вака, значи, едно од работите на судиската организација е да создава и млади судии. Имаме ли ние, Зонко, таму? Моментално, јас колку имам информација, јас пак ќе ви кажам, 5 години не сум у браншата судиска. Тоа преку интернет што гледам, значи, еве ти са Мечкаровски, сега да се поима ќе кажам, значи човекот е роден во 70-то годиште, тоа значи мој 44 години. Значи уште една година? Уште една година, две и са, ке он оди. Немаме млад. Ставрев? Нема Ставрев, е 74-та, мислам се да не е дрва. Добро, значи уште и он. И он, тука и он. Значи немаме млад, немаме нов, не се работи. Значи не се работи со млади суди. Кого имаме, еве ти листата, прилика ги имам у глава. Значи Стоянче Стојанов, од Штип. Без разлика од каде. Не е битно од каде, значи не треба. Треба да се прават семинари, едукации, ова, она, значи нема семинари, нема нови суди, самите суди, ја чутлучам, не сака да идат да судат. Прво починјат од најниска лига, порано друго беше. А зашто не сака да судат? Па не сака, значи мизерни се. Барат пари? Барат пари, значи овакво, ај прва и втора лига се... Кокави се таксите судиски? Сега не знам сега, сега прва лига мислам е 9000 денари. Мислам се, не сум да не напреме јан лаш. 9000 денари за судија? Прва, да, главен. Главни да. Судија. Да, помошниците мислам дека се по 6000. Мислам се, така беше. Ајде веќе 6000 денаке. По колку надпревари неделно судија? 4 судија. 4? Се, па еве, ако судиме Мечкаровски 4, таа е цела тројка е со него. Неделковски и Петровски гости. Не зборуваме месечно, зборуваме неделно. Е, неделно еден надпревар. Прва лига, втора? Не може прва и втора. Значи една недела суди втора, една прва, куп, вамо, тамо. Се фаќа месечно 4 надпревари суди, разбери? 4 суди и по 9 36 со солидна плата у Македонија, ама сега меѓународни, не ги знам сега на така цифрите како таму на групи идат. Ова, значи... Да, АБ. АБ тоа поишете. Ова, значи, у Македонија не се работи на млади суди. Слабо, многу слабо. Значи, ги интересира само налогот да се отиде на надпревар, да ова, и да се види, ни да се каже на судијата, јас сум бил контролор, ова, усме, не, добре, тапкање, порама, супер, брат, оценка ту кафана, чао, пријатно. Извештајот ќе го искуца напрен, пошто дотуша никој не куца више напрен урнек и само ги менја горе и менја, ти го пушта. А никој не го ни чита тој извештај. Добро, има ли некој казнат у Федерација? Ниден контролор бе да сега не е казнат. Ја не памтам да е казнат некој контролор. Ниден контролор? А кој е? Тоа супер контрола иде, така? Контрола има контролорска листа. Добро. Што составена и сега се делегира. И сега на некој надпревари идат и тие што се од комитет, што не се делегира. Тоест, Дуле Стојановски како председател на делегирање, он иде супер контрола. Зошто ти иде супер контрола, кон стаж, кон контролор? Немаш потреба. Он го контролира контролорот. Да, а што го ставаш кон контролорот, ако немаш довербу тој контролор, иди ти. Не го пише контролор. Значи ти немаш довербу тој, што си го ставил, што ми иде над него. Кажи ми, контролорите взимаат пари за тоа взимаат. Зима. А супер контролорот взима? Е, тоа не знам. Тоа е у ствар со ФОФОМа, тоа не сум и порано нека иначе. А колко е, за твое време, колко беше за контрола? 3000, после се качи на прва лига 4500, мислам, се сум заборел одамна веќе. Добро. Јас 5 години. Ама по 4500 не? Не, и плюс пати, и плюс пати. Они ти се договорат заедно, одат? Ве, има случаеви некои одат и со делегатите заедно, па ги остават 2 километра пред градот, па отидат овакво, пират пешки, па ако се деси, после има пуно ситуации. Ако ги викнат ве домашните по наручек, после ве шо правиме, како ќе одат? Кажи ми,
Ова е многу интересна работа. Да. Ги остава 2 километри пред тоа, па сила па се враќа, па после па тој го чека таму. Кажи ми, дали си бил ти сведок на таква ситуација? Да не испадне дека зборуваш на памет. Не зборувам, јас сум бил сведок на пуно ситуација, ама сега ако почнам ја да кажувам, после тоа ќе речат ме мрзиш, ама. Значи има, јас сум гледал, значи јас сум тука трета лига, делегат доаѓа со нас. Го ставаме назад, за да не виде клубот, пошто порано се плаќаше на лице место. Сега так. Плаќа ФФМ. Сега плаќа за сите лиги ФФМ и за младинци. Да, ама од котизацијата. Да, од котизацијата. Унапред бе за све и за младинци, пионери, каде ти е та лига. И го ставаме 2 километра назад, или километар има бензински. Не смеете заедно да се пријавите? Не смеете заедно, ке рече, кај наплаќаш два налога, кога еден. На памет ја никој пат не зборам. Значи, тоа се со аргументи, чисто тврдам, ви кажав и пред тоа, чисто тврдам за сите овие муавети, што ги кажам, ја ги кажам и чисто, не, ова... нека се соочи некој со мене у очи, кај сака тука пред телевизија, не на зборови. Ова го, знаеш какви се луѓево и времињева, ова те прашува заради тоа што се може да искрочи, емисијата е гледана да. И може да рече чекај па да не фркне некој тужба и тужба. Бе, нека слободно, нека за ова јас што зборам, мене нека ме удари тужба. Не, па за тебе зборувам. Значи. Слободно. Кој мисли дека ова што го зборам е невистина, слободно у суд, кој сака нека ме туже. Слободно. Ако е така, можеш ли да кажеш, значи можеш да. Ли да кажеш дека судиите во прва лига судат по налог на некој од озгора? За одреден клуб е сега, тамо се знае кои се главни суди. И све околу нив се врти. Сите течки над превари ги суди ставаре. Сите течки над превари. Човек, отвише не може. Европа, вама. Добро, ама нели па, заради тоа што само наш него, најдобар судија? Најдобар, наш најдобар моментално судија. После Мечкаровски и после има, како да ви кажам, кубезна да влагаме, па после се трета класа суди. Тука може и тој и на Делчо, Дејан Јакимовски. Ама тоа е, тие су, иначе, кога гледам кој суди прва лига, Стојчевски Игор, три над превари не мол судена човекот. И суди, вчера суди Академија Пандев Шкендија, судеше Вардар Шкендија. Тоа е трагедија. И друго, вчера дербито работнички Вардар, не знам дали го гледавте. Имаше 27 гледачи. Тоа е срамота. Да, тоа е еден за една друга тема публиката. Кажи ми како ја тие полагања обично се полага пред наши комисии, одека наши, да. Доаѓа ли од УЕФА некојаш некој? Јас додека бев, има вика на семинари некој од УЕФА, што е у близина на овој дел округ, дали од Србија, дали од тоа. Ако се посмали, иначе комисиите, што ти кажам, прича од себе. Зашто? Па прича од себе. Значи сега тоа Кобоженски се направили некој хуперотез нов. Тие ПСК-ки, 200-ки, сега ке дое првото полагање, ке не полоша, второто е срамота. Јас сум полагал, знам како е. Кој не истрачен пар? Куперов тест беше колку, 3 километра? Не, сега е ново, сега има ПСК-ки. Јас ви кажам, значи 5 години не сум овако, порано беше 2700 за 12 минута, ама многу подавно и сега направија. ПСК-ки, дали 10 ПСК-ки, па одиш, па 200-ки, се може да е јан лаш, може да сум грешка. Тоа за одредено време треба се помога? Да, одредено време. Сега не ги знам, не сум баш упатен во последните 5-6 години овие работи, а иначе, тоа ако беше, иначе, тоа УЕФА не прашта тоа. Поготово у погорните таму УЕФА. Добро, ако УЕФА не прашта, тогаш како ние... Е, па, добро, дали некојаш секојаш имале суди горе? Да. Во УЕФА, на Лига секој. Европа, УЕФА... И у бивши Југославија имам не суди. Поранешни Југославија не сега на зборам, тоа беше плејада. УЕФА не се запрашува зашто немаме суди млади кои што треба судат. Па, сигурно се запрашува, ама таму има еминентни случаи што треба да знаат. Не само да ги интересира контролорскиот налог, треба да направат семинар со млади суди. Едукација, Бунгуров како праѓа пред тоа едукација со сите млади суди, секој две недели не викаче сите контролори, сите суди
на пример контролори од Скопје, он доаѓа специјално од Каварац и сите суди, сите контролори со судиите од таа лига со станок. Значи ја се знае овој те бива и он ти кажува во очи, брат, те бива, не те бива. Овие, за овие, сите ги бива. Ако му е татко му судиски комитет, тој госерски мори син му ли да суди Скопје во работнички. Да го заебе Скопје, да го казна Скопје, да го испадна Скопје. Кажи ми, Бунгуров беше таков, кажуваше во очи? Да, да, во очи, очи ти кажува, те бива, не те бива и готово. Дали се јутеше? Не, бе, како ти се? Едини најдобар, најдобар за струка, за правила, за предавање, Ангел Бунгуров. Кој сака нека ми, нека збори. И за ова стојам и јавно кажам, ја за овие муавети бев и казнет малце. Прво две, па пет, пошо, прво две бев казнет, па после ми ја зголемија на пет, пошо мала била казната. Јас на председателот на судијска му игам, значи, јас сум научил од Ангел Бунгуров. Јас стоам за тоа. Крај. Јас немој... Јас... Сега кој е председател на судијска? Емил Божиновски, да. Немате, немате, ти веќе не си таму? Не. Немаат семинари? Имаат семинари за тие судији што ќе полагаат. Немаат нови судији, нема семинар за, за нови судији. Е, Обшинските сојзи, слободно може да кажат кои се председателни на Обшински сојзи. Еден Драги Лиецки од Скопје, ОФЗ Скопје, не судел надпред председател на ОФЗ Скопје. А тамо, у тој сојз членуваат и Дуле Стојановски, и Емил Божиновски, и Шац, и Мировски Ацо, и Миле Сточевски. Значи, овие не можат да бидат. Председател еден анонимус е председател. Кој семинар сака да има? Или у Кисела вода Момчило Петрович. Не судел ни една утакмица. А тамо ги имаат Мијалчо Михајлов, Делчо Јакимовски, Костенчев и да не ги набрам плејада судији што судили во Словенска лига, а еден Момчило Петрович име председател на ОФЗ на судиите на Кисела вода. Срамота. Така е и предпоставени по другите. Стопозно ни цела Македонија така. Оние кои што... Значи, тие што не се истомисленици. На Фудбалската федерација ги нема. Ги нема, слободно да ги кажат кој. Значи, мора да бидеш и да ти... Ја никого не тинтарам. Ја не сум тинтарен него што треба, а камо ли нив. Нема. Значи, а не играш по нивните ноти, не си истомисленик со нив. Ако речат бело, бело е, нема. Ако бело, нема, црно е. Кажи ми, Звонко, како ти го оцедуваш не, не само седењето, но и комплетно првенство прва лига? Прва лига е добро првенство. Добро се знае. Шкенди е апсолутен првак. 28 бода бега. Судењето е на заведно ниво, ја ви кажам претоа. Значи, судиите се со голема авторитета, што ви направи Мечкаровски Ставрев, со голема авторитет, со години се. Више 10 години може се на листа, може да погрешам и 15 на прва лига и со голем авторитет судат луѓе. Значи, пак ќе кажам, нема млад кадар што ќе ги наследи. Нема. Не се работи за млад кадар за да дојдат да ги наследат. Нека дојде некој, нека каже, ево, ово е... А има талентирани деца? И може, ја сега не ги знам листите, ја ги кажам... Добро, еве ти, Дејан... За време твое. Е, Дејан, и тогаш имаше, ама немо... Значи, не може, значи, мора да се работи. Дејан Јакимовски? Е, Дејан Јакимовски еден е, другите кај се? Он е помлад од другите? Помлад е. Не знам кој годиште. Да. Кај другите кај се? Не се работи ни по Обшинските сојузи, со суди, со нови, со ИДО, порано, постари суди. А кој е кај нас меѓународен судија? Ставрев и Мечкаровски само? Да, и Дејан Јакимовски. И Дејан Јакимовски? Да, главни. Помошници се тамо, не знам. Петровски Гоце, Дејан Неделковски, еден има од Кичево. И тоа ги знам. Има уште 20, ама не ги знам. И женски има 3, тие нигде не судат. Кај судат? Нигде. Во женска лига? На пет линја. Па не имаше женска лига да судат? Па женска лига и пет линја. Ја ги гледам на пет линја судат. Таа Милана, таа Танасовска Билјана суди на пет линја. Тоа е срамота. Гледаме по Европа, бе суди и жени судат втора лига, прва лига. И прва лига, особено помошници. Бе, главната таа судеше прва лига во Германија, гледа по Бундеслига, осуди прва лига. Не може тој таа да суди прва лига, ке нас да судат на пет линја. И како утре ќе искочи на Европа со пет линја? И затоа нема, само... Што треба според тебе, да се вратат луѓе? Да се вратат правите луѓе, што работат со млади,
sudiji. Mora mlad kadar da se donese. Ama neko je iskusan treba da ga nauči. Jer neko je iskusan da dojedete na kako što ja sam učao od Mirovski Aco, od Djoko Stojanovski, od Bungurov, od ovo. Znači, treba neko iskusan što nego interesira nikakav interes. Nikako sad, ja sam idao po sudiji, jako sam, kad sam bil komesar na tije pomali petlinja, pioneri sam idao po njih, po natpora pozadiju sudijite pozadi nego. U linije sam se da levo zname, levo desno. Koji saka neka doje, neka kaže koji od tije što se gore, otišao na natpora na petlinja da mu kaže na sudijata ovdje se izgrešilo ovdje. Znači kako možete mlad sudija da napredu ako neko iskusan od toj vrst tamo od sudijski gleda. Nego gleda. Tuko slučno što mu kažalo je dobar si brat, bab i kako veče dobro veče. Super, top veče. Super kako, to pritisak nema veze guši ki fatale. Znači te doje, ja sam idel sa NIF, ja sam udel liga na petina sa 8 i sa 8 na prevari na den. Sa trojica sudi po NIF mali nečini ova ona, znači mora da mu kažeš da prihvati nešto. Inače, ti ako tapkaš sudijata po ramo, to je pak isto to psihotera. Za dobro ne treba ga pofališ, za dobro to si je dobro treba da mi stiči kroz loša. To je od toga uči. Od toga počinje da uči se, a ne toj doma da sedi ili ja ti mu kažem, dule, kako, top, moje, ili će mi kažem, moje dete me, nema moje, tvoje tamo. Site smo isti. Zoko, koliko vreme treba da se sozdade jedan dobar međunarodni sudija? Zborimo od početak do... 10 godine. 10 godine? Da. Da počne od petlinja? Petlinja, vamo, i računam po jedna godina da ripa. Jedna do dve. 10 do 15 godina, je to hoć. To ne je mogu. To je golem proces i to je treba da se izdrži. Pošto bi sudenje to ne... Sudenje to je hobi. Ako go sakaš, go sakaš. Gledam se, ja sve pomogu mladi sudi i saka da sudat. Porano, ja kao počinjem 95. na seminar koji sam počinjel, imalo 50 sudi smo dojeli na seminar, Mečkarovski su počinali. Ja, Mečkarovski, Bojaninov, Nedevski Ilija, Vlatko Kiprijanovski, što go nema što go kaznije, i puno uge. Što je su Kiprijanovski stvarno? Ne znam, ne u nijedan forum. On biše dobar sudi? On biše dobar, on meju podobrite sudi u Makedoniji biše. Poslije ti je međunarodni u tije, ama ne igra po onotite čovjekota. Ne igra ponotite na sudijski komitet. Treba li vo sudijska organizacija normalno se pokre ovije što se da se sozdade jedan stručan, kako bi joj kažem, stručan sudijski sovjet? Ima. Znam neka ima. Znam neka ima. Međutim, pokraj toj, znači pokraj sudijska organizacija stručan sovjet, da se napravi ušte jedno telovo koje što bi vleglo ovije veterani sudiji Kje bi kažem, svega ima... Djoko Stojanovski kao... Osvim kontrolori i stručan sovjet ima i kontrolori što, kako go vika se, što bo čuva, znači mentori. Mentori, tako. Etije Bundalevski je mentor. Vasil Mutkov je mentor. Djoko Stojanovski je mentor. Zašto ti je nese na listu? Zašto mentor ne bi... A što treba da pravati je kao mentori? Treba da gledati? Mentori ne, treba da ga gleda. On ima studija, ne od ovaj region mentor. Neko ima, od ovije što ga navrati, ima mentor od Ezarske region. To je Vasil Mutkov, znam, pred 2 godine imaće mentor. Mentor biće na jedan studija od Bitola. Znači, on sudi u Debar i on treba da ga gleda u Debar. I treba federacija da mu ga pokrije troško. A zašto da idam ja do Debar? Koga ovije će ga iskoristam, zove mladi studiji da ide. Ама пак ќе ви кажам, треба да работат, треба да идат по надпревари, тој треба да иде да го гледа на петлиња, треба да изгуби цел ден. Так. Без пари. А не верувам некој од тие ќе отиде негде за без пари да изгуби цел ден. Па не, нека им се плати која се трошат пари за се и се што. Да, нека им плати, да не земат, па менторите да иде да го гледа. А не да го гледа само на 2 надпревари у годината и да го плати федерацијата и тао. Значи менторот не добива, значи ментори тие што се сега идат на петлиња. Фаќа место контролори, фаќаат место на други луѓе. Зашто? Не се работи, нема семинари на нови суди. Ви кажав, младите суди, младите бивши фудбалери што завршуваат, нели обично бивши фудбалери сака да биде судија претежно. Добро, или нема волја, нема волја кога ќе му кажа дека е такса 500 денари на петлиња.
и ко ќе дојде у трета лига 1500 у Беса, у Слупчане да го фатат за... Мислиш дека зголемувањето на такси ќе... Па логички, па мора да има зголемување на такси. Што е ова? 150 евра по такмица за главен судија е малку. Ба, најмали се таксите. Мислам, знаеш ти не во Европа. Најмали се. Добро, ама и стандардот не е најмал. Е, па да, тоа да. Иначе да се ко горе, кој што взимате другите земји, да не сме трагедија. Дали би било за тебе логично, ја обично гледам, судиите бараат зголемување такси и така натаму. Па мора да бараат. Меѓутоа, ако една просечна плата е, просечна плата, минимална плата во Македонија, која што ја земаат 80% од работниците, од вработените, 12, 13, 14, 15 јади, значи тука се движат денари, а за 4 надпревари ти земеш 36 јади, нели е малку нелогично? Освен тоа, тие работат. Да, значи, па тие... не им е професија судење. Да, па не е професионален, не е пријавен ко другите, у некои земји, са таму Италија, Велика Британија, тоа е в Италија, Англија, кај што се пријавени, кај што не работат ништо, што се професионални, кај што им цете стаж, кај што се наплата, тоа е сасвем друго. Ова е, овие работат при мен, ако не, сите 80% работат и да дојдат, супер се примања таму, а сега они гледаат у Европа кога суди идат, кога судат меѓународни, ако ги плаќа некој кого ви е такси, ме срам да кажат и кажуваат може се поише за да не па, знаете како иде тоа. Точно, ама во Германија судиите може да имаат 1000 евра, зборувам се на памет. Да, стандардот е поголем. Меѓутоа таму има 50-60 000 народ. Да, овде има 27... Ама таму никој нема да дозволи да биде наместен на превара. Па таму нема, таму ако си наместен, идеш у трета лига. Или те нема. Значи, како заклучок може да кажеме дека првенството е режирано? Па може. Тоа се знае прва като унапред која. Нешто преди ми стија кога разговараме ми кажа за некоја утакмица која што се знаеш дека ќе биде 4-2. Да, Тетек за јас. Тетек за јас? Да, 4-2. Така заврши? Така заврши. И точната ситуација знаеш? Точната ситуација. Има на интернет. Тој податок го немам средната. Да. На интернет што го испитуваат сега има, тој резултат? Не знам дали го испитуваат. Има на социјални мрежи објавено дека Тетек за јас се знае дека ќе заврши 4-2. Пишува ваш колега, бивши новинар, Зоран Божиновски. Така. Има статус објавено дека над преварцот знае дека ќе заврши 4-2. Тетек за јас. И така се заврши? Така заврши. Сега шо, како? Нивна работа. Случајно се погодил. Па, најверојатно, нивна работа. Тоа не се мешам, тамо се више... Така, Звонко, а како е у втора лига? Втора лига, добра е. Ја имам гледано два надпревари у втора лига, сум се разочарал. Еден на Ютуб и еден вака. И на Ютуб тој што го гледав, тренерот на Влазрими ќе судеше подобро за Лабуништа. Тренерот на Влазрими. Тренерот! Трагедија. Слободно можеш да отвориш, да видат сите над преварот, меѓу Лабуништи и Влазрими, тотална кражба. Стоам за тоа и Тефику ми може драг пријател, ама мора... Значи, ова е срамота. Што треба да се менја во Фудбалската федерација, каже? Све од корен. Прво, главата, главата смрди од рибата, смрди од главата, не од тоа. Да, може чистит кај пашката. Да, таму од озгора све да ги нема и да дојдат луѓе способни, проверени, со пари, спонзори, да немат интерес од федерацијата и да не се платени од федерацијата. И не треба да бидат платени. Како што е платен нашиот председател, Илчо Гергевски. Па УЕФА... Нели според статутот на УЕФА, председател на федерација е неплатена, неплатена функција. Е, па кај нас е платена. И сега кој на кого е таму предпоставен? Никој на никој. На Поповски или Поповски на Милче му е... Еве, Поповски е стајан кукла мен. Добро си прави моја... Нема вршка, кукла е дечкото, нема поима. Тоа е. Иначе... Фала ви што ме поканивте. Има време, имаме уште време, полека. Добро, не те пуштам така, имаше десетина минути. Нема проблем. Имаше десетина минути да видиме
Кога е најболо да се почне? Збруваме за судиите, федерација ќе ја допреме само време на време. Така. Значи, кога е најболо да се почне со тие судији, со судењите? 17 години. 16 е почеток. 17 до 18 е најубо, кој ќе фати да дое меѓународно, да дое доке 30 и да отсуди доке 45. Иначе, ако почне на 20 математички, так. А што ме под 10 години меѓународен е ништо. А кажи ми, може да се, ти не че дека за 15 години, 10 да. До 15 години, треба да стане веќе меѓународен судија? Да, треба и да више да котира. Сега, тамо котира, треба дали може да се убрза тоа време? Или не? Не е добро да се убрза под 10 години. Пошеве да суди трета лига 2, втора 2. Добро. Па трета, па прва да влезе, па една, две, па друг. Кај нас како е повој на татком и не, ако зборуваме, ако е секако што треба. Како што треба, 10 е најскладно. Така. Време за да може да почне на 20 и на 30 да стане меѓународен и да отсуди 15 години глатко меѓународен и да дојде до рейтингот од топ 30 суди во Европа. Добро, Зонко, мене сега една друга работа ме интересира. Емил Божиновски беше председател на судијска организација. Да. Беше еден од најдобрите македонски судии. Беше на УЕФА, на ФИФА листа. Ај поправиме ако грешам. Меѓутоа, ми се чини дека не грешам. Беше на Б листа. Ако не се лажам, не знам дали беше на УЕФА зборам листа. Да. Ко Ставрше се. Така. На тоа е. И се очекуваше, така е. Меѓутоа се очекуваше да е конечно да тргне како што треба. Меѓутоа се изјалове некако работава. Зошто? Човекот знае, дефинитивно знае. Не може да ми каже никој дека Емил Божиновски не го разбира судењето. Не. Значи, прв ќе бидам ја што ќе се спротивстави и ќе се скарам со некоја за Емил Божиновски. Не знам дали знаете, сигурно знаеш. Нели он се кандидираше за претседател од меѓународна се откажа. Да. Да се кандидира за претседател на нели доби, ама после УЕФА дојдете кој Хари и па го врати Хари УЕФА. Не знам дали. Така, знам, да, тоа беше со Маха. Украинецот дојдеше, ја толку не може да сум грешка нешто, од кога се кандидираше за УЕФА назад. Mm-hmm. Човекот само јавно, може мене ми е пријател, може не ме сака мене. Може не ме сака да ме види вака, може грозници го фаќат. Тоа е меѓу мене и него. Мон човекот, значи го интересира само контролорска листа на УЕФА, друго ништо. Он е контролор на УЕФА? Да, на УЕФА иде Лига Европа, добро кој котира, гледам Рим, Лисабон, вамо тамо. Само го интересира авионот да летне. И да, него интересира дефинитивно. Значи палките ги остил на други, на Дуле Стојановски, на Драган Стојановски од Куманово, на Мијалчо, на Маријан Ристевски и така. Значи она што јас го знам и што го тврдам дека значи не знам каква е ситуацијата, меѓутоа како што е како што кажуваш ти и според она што го читам на порталите и го гледам на превари. Како слабо судат судиите, значи дефинитивно слаба не е. Па се заштитени со контролори, тоа се знае. Меѓутоа што се однесува до стручноста на Емил Божиновски, јас тврдам дека е. Да, ако го земе целиот судиски, он како претседател, треба он да го команда. Така е. А не само да го интересира судиски налог од УЕФА и да им даде на овие, ај водете ви, не ме интересира УЕФА. Не можеш така. Така. Еке Бунгуров не беше така. Бунгуров беше претседател на стручна комисија, све го интересираше. И контролори, и суди, и ово, и ова ти кажува, уочи те бива, не те бива. Чао. Не, тапкање, ме бива, добар сум, ајде, петле. Добро, сакаш да кажеш дека кога беше Бунгуров не имало местење така? Не. Кога беше Бунгуров работата може имало место, не ме занима. Ама нашата струка никој не ја омалувашувал. Бунгуров бил сите учат, значи човек. Сега ќе ви кажам контролорските двечеј у прва лига.
Може слободно тврдам, јас сум им куцал контролорски звечи на пола контролори у прва лига. Не знаеле да ги куцаат, сега ги куцаат како урнек напишан и само ги менјаат пола контролори. Ги менјаат името и презимето на клубот, судијата, датумот и картоните и го пуштаат. Можам слободно тврдам и стојам за ова на кој гаранцијата ја на пола контролори у прва лига сум им куцал. Извеште, јас... На прва лига беше на машина. Не бе и на компјутер. И че му го пуштам и он, тој го има урнек и така ги пуштаат. На последниот семинар, сега што имале трета лига, председателот тој што е Мијалчо на Стручна комисија на Фосомо, да, и јавно им кажал, е, Звонко, казне, двама от тама, ама на сите ви ги куцал извештаите. Сите ќутат. Нека дое мене некој да ми каже, како Бојан Нинов, како тој Дуле Стојановски, извеште от трета лигите ше контрола. Не, нема ше извеште дадено. Ама тоа е трагедија, така. Кажи ми, Стручниот совет ги гледале и овие утакмици? Ако се жали, некој супер, добро, добро, грешка, и после, ако се жали клубот следниот, ај, ке ти пуштам судија, ке ти помогне. А Бунгуров ги тргаш? Одма ги казнува. Он го гледа, бам, дома го гледа и одма ти вика утре, шедува. Не е пријател, тој не гледа пријател Бунгуров, како пријател. Так. Јас сум стоел многу добро со него, бене ми, мам, вика, те бива, не те бива, чао. Не може. Значи, тамо требаше години да се преведеш. Ти вика, не можеш да идеш контрола дека немаш години. Чао, не ти премуваме. Не, кај нас у прва лига иде 80 годишен човек контрола. Васил Ало Чајко. 80 години има човек. Иде на прва лига контрола. Може би незаменлив. Па не знам дали е незаменлив, ама дома... А контролори, контролори имаме ли добри? Па контролори има, ама... Ама не, ама не дома седат, ама дома седат. Гоце Попев, Ѓоко Цветковски, Крстевски, меѓународни суди седат дома. Крстевски Љубомир, меѓународен суди со Ставре беше на помошна листа. Меѓу неја има 200 меѓународни утакмици. Седи дома човекот. Али зато иде некој... Некој анонимуси. Бојан Нинов Зоран иде 9 утакмици. Гоцевски од Струмица бил у судијски комитет. 9 утакмици имало тоа сега. Срамото. Срамото е тоа. Луѓе со меѓународни знаци у УЕФА, у време на бивши Југославија, дома седат Бундалевски, Васил Мутков, Бунгуров, да не ги набројувам, седат дома. Друго ме интересира сега да спомена Федерација, распоред кој седи, кој... команда таму. Значи, порано се знаеше кој е председател генералниот секретар, што има работа, каква работа, функција си има, која му е работа, се знаеше кој е тоа одделение, секој се водеше, кој е меѓународна, кој е домашна и така натаму. Има ли сега такво нешто или све е нешто додека памтиш? Додека памтам и ти знаеш малце и пред тоа... Не, јас знам многу повеќе него... Да, ти знаеш и пред тоа како функционираше федерација, која беше Хари, која беше Дзинго. Кој Дзинго беше и Ламбе, која беше... Се знаеше кој, значи се знае генерален секретар, е оперативец, главен на цела федерација. Он кажува вамо, така и нас е обратно. Овој не може на кого да му каже, која до вчера у истот столче биле у канцеларија бил. Да. Филип Поповски, на кого он ќе му каже? На Рамчето, појани? Гранче нема го постоја сигурно. Ма гаран. Кој на Бачо ќе му каже? Кој е за една канцеларија? Кој? На кого он може да му каже? Е, тоа е проблемот. А кај нас биле потребен покојни Ико, Анастасовски. Најболи оперативен. Игор Климпер. Игор Климпер беше ако млад беше да. Да, ама еве вам, ама кај него ве го поштувале. Па не може, ба, дека сега ги примија, мора од Ѓорчели да се у федерација работа. У Младински тамо, ко вакво, ја ги викам, беко секта се стаја не у Младински. Како секта. Така е. Так, добро, Цонко, а мислиш дека... Треба да има промени, ја мислам... Дека треба и промени. Да, мора да има промени, дека вака не иде на добро. Ни на футболот, ни на судењето, ни за организација, ни на... Друго да кажам, значи имам гледано, освен тие твор лиги, три Младински надпревари на Петлиња, ми е срам. Што сум гледал и што сум бил судија и контролор. Се играат на терени никакви, деца од 13 години. Кај градус?
Ja gledam u Nova Kolonija, u Kadino. Znači, tije tamo ima dobro igrališta, novi agencija što ih praviš. Evo, agencijama nema u Nova Kolonija. Može da pogine neko dete. Noga diskrši. Neravni teren. I na jedan natprevar kontrolor, jedan dragi Lijevski, dva natprevara, jedni od natprevara se otide doma da si jade, žitsku živel, i bez delegacije igrali natprevara, ti si dojdi, ti ko zema za pitniku, ti se otide. I što je to? Futbol je to? A on kontrolor treba da ih koga oceti nutri sudite. Kako ih oceni? Kaj gledalo od doma? I on posle kažuje, vaka treba da ne treba. Ako se propustite во федерација, во судиската организација, во локали, како што ми ги кажуваш, можна да предпоставам во другите одделенија какви се? Ова се мал дел, пошто ја ти кажувам ова до пред 5 години. И вака што случам по портали, по суди. Иначе, ти да влезеш тамо, бе, ти нема. Не можеш да влезеш. Прво не можеш, прво доле не можеш да влезеш, и кака идеш, кога си влегол, кога си убил човек. Така, порано. Прво беше врвулица во федерација. Па врвете ту, може да влезе. И секој се знаеше што бали кај. Секој се знае како се, сега имало тука, не смеат и една изјава од некој се тамо што работа, а не ги менјам по имења да зборат. Меѓу лјудските односи таа федерација не чинат на вработените. А камо ли ти сега имаш успех? Меѓу лјудски односи не чинат меѓу вработените, не зборат пола. Тоа го зборат луѓе од федерација? Да. Па не зборат пола. Да, имиња не сме на нуламе. Не сме да зборам, пошто едно ме беју добар прија. Имаш потвода да, да. Во федерација дека... Да, меѓу лјудските односи, меѓу вработените федерација се на најниско ниво, тврдам. Не прават муабет меѓу себе. Да, меѓу себе. Зашто нема потреба? Заедно работам. Исто парче леп дела. Не разбирам. Така, добро. Но, како ви кажа, раздели по влади најболе. Е, па раздели, па тоа, ама не можеш да разделиш вака некој ќе... Ако сега јас не знам. Меѓутоа, од она што јас го слушам, значи со оглед на тоа што извесно време јас не едам во федерација, пошто сум во немилост на председателот и на луѓето таму. Исто тоа ги имам слушното дека се се команда од еден центар од канцеларијата на председателот. Точно? Ја таму, тоа така беше, сега ви кажам, 5 години не сум бил, по муавети што слушам. Тега така, што ќе каже, ако не си истомисленик на Илчо Гергевски, не може да влезеш. Таа ни да играш. Значи, мора да видеш негов истомисленик. Е, тие што не ви истомисленици, како мене има, може, пуно што ги збрка, што беа по договори, како Геро, како Игор Климпе. Они си беа вработени? Да. Како ова, Бунгуров. Ана Трајкова горе, што беше секретарка му, беше, не знам дали знаеш, црната. Јовкова? Не, Весна Јовкова. Весна Јовкова. Да, тие 5-6 души што ги избрка, тие мислам да ги добија на суд, како што имам информација. Епа. А во исто време, знаеш, имаш една... Ај, што ова јаме, уште 2-3 минути. Имав еден напис ја, кога пред извесно време, напишав дека се бркаат луѓе, а и кога прашав зошто, па вика, намален ни е обемот на работа. Тоа беше, така кажано од федерација. Меѓутоа, после месец дена, кога ги примија луѓето од Ѓорче, од вамо таму, на работа, и тоа 30-тина души беа, не беа... Социалистичка зора мора да видиш. Не знам, не е ни битно, не навлегувам од каде и како. Зошто се примаат сега овие луѓе? Па зголемен ни е обемот на работа. Па врати ги истина. Е, па сега или е зголемен обемот, или е намален обемот. Не знае. Или примаш, или не примаш. Али добро, сега тоа е што Они е... Они не знаеа што да кажат. Немам коментар. Значи, јас... квалитетни луѓе се избркани, што исто така не беа истомисленици, не играа по режим од Нилчо Гергевски. Слободно можам да кажам. Пошто беа многу близки со предходното раководски, за тоа се избркани. Така. Ама тоа раководство... Тоа раководство функционираше? Да, тоа функционираше дупло подобро него ова. Ова е анархија. Така. Добро. Еве тука ќе завршиме 7,5 сат, ни помина да. Брзо некако добар муавет имаше добра тема. Фатена, ти благодарам што ми беше гостин. Фала и на вас за упрежет. И кога и фала. И се надевам да се видиме за добро на македонскиот фудбал со промени.
Ето така. Ајде, дали ќе биде промени или не, не знам, меѓутоа нека биде подобро за македонскиот фудбал. Да, мора да биде подобро, иначе ајде, вака не иде. И така, значи да не испане дека сега со сила барање промени, не. Значи не мора да се промени, меѓутоа дај нека мрдне макар фудбалот напред. Ете тоа е она што сакаме да го прачаме. Зонко, ти благодарам уште еднаш. Што беше мој гост, почитувани гледачи, тоа беше емисијата Арена. Се гледаме последен ден.